Во Основното училиште Свети Кирил и Методи во тек се активности за промена на осветлувањето во спортската сала, со што истото ќе биде заменето со нови лед светилки кои ќе ги намалат трошоците за електрична енергија за 50%, информираше Даниел Кралев. Во спортската сала имавме многу старо осветление, кое што беше поставено пред 20 и повеќе години, кое што беше нефункционално, а во исто време и многу скапо за одржување и предизвикуваше огромни трошоци за електрична енергија. Со ова ново осветлување, кое што во моментов се поставува во спортската сала на Основното училиште Свети Кирил и Методи од Кочани, ќе добиеме многу поубаво, многу поекономично и многу полесно за одржување осветление, а во ист момент и сметките за електрична енергија очекуваме да се намалат за 50% од сегашната сметка. Во ова училиште во тек се активности за хортикултурно уредување на училишниот двор. Основното училиште Свети Кирил и Методи од Кочани и Министерство за животна средина направија еден проект за хортикултурно уредување на училишниот двор во Основното училиште Свети Кирил и Методи од Кочани. И во овој проект, значи, беа засадени, односно со овој проект беа засадени околу 120 зимзелени дрвца од видот туи покрај оградата на училиштето со фреквентната улица која што го заобиколува нашето училиште. За следниот период се очекува да бидат реализирани и други активности со кои ќе се подобрат условите за одржување на настава.